Левиот магистрален канал кој протекува од левата страна на река Брегалница низ населените места во општина Зрновци, по завршувањето на наводнителната сезона е исчистен од страна на Водостопанство Брегалница. Градоначалникот Блаже Станков го истакна задоволството од успешно спроведената акција. После обавените состаноци од страна на директорот на Водостопанство Брегалница од Кочани, со месните заедници од нашите населени места, еве, многу скоро после тоа се пристапи кон чистење на каналската мрежа, тука се работи за левиот магистрален канал, канал кој што се протега добар дел и преку нашата општина и навистина со ова цениме дека ќе се обезбеди не само квантитетна услуга од страна на водостопанството, туку и квалитетна, со оглед на тоа што предвидени се и да се сменат добар дел од хидротехничките средства кои што се поставени на каналската мрежа. Сето тоа ќе се спречи вишокот на вода, односно ќе се спречи губитокот на вода. Станков рече дека очекува наредната година земјоделците од овие населени места да имаат уште подобра и поквалитетна наводнителна сезона. Значајно е да се напомене дека левиот магистрален канал, после повеќе од 25 години, оваа наводнителна сезона за прв пат беше пуштен во функција. Оваа наводнителна сезона за прв пат беше пуштен во функција, што е од големо значење за земјоделците од ова населено место.